Radio-Teva. За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Онака како што најавивме и редоследно во 11 часот наш гостин во програмата Убав ден со Радио Пела е Зоран Кочевски, генералниот менаџер и собственик на Коузон, компанија за посредување при вработување и привремени вработувања на млади и студенти во странство. Инаку Зоран Кочевски е наш поранешен колега, морам ова да го напоменам, кога беше во времето водител и новинар во едно давнешно време и заедно работевме одредени младински програми во Радио Прилеп. Јас му посакувам добар ден и убав ден на Зоран Кочевски. Благодарам за поканата и за даденото време да презентираме дел од активностите кои мојата фирма ги има и она што го правиме за младите во Македонија. Горе да ме врати многу години наназад. Јас веќе не сум во новинарството од 95-та година, значи тоа се повеќе од 25 години, но секогаш добриот глас кој се емитува преку радиостаниците кај мене предизвикува емоции, затоа што тоа бе убави времења. Убаво се живееше, убаво се работеше и имаше ентузијазам, што ценам дека денес многу недостасува нашето општество, бидејќи се е некако ориентирано материјално и младите, пред се младата популација, нема таков ентузијазам и мотив, сем оној кој е политички мотивиран. За жал, точно кажа и една дефиниција на ова време, особено кога се работи за младите. Дали водени од профитот, еве веднаш и она прашање кое што се наметнува, дали водени од профитот кој што е пред се и водилка во ова време во кое што живееме, е причина и резултат на се поголемата побарувачка на младите да отидат во странство? Би рекол дека, ајде, интенцијата или желбата на дел од младата популација да се проба да живе или да се најде себе си во некоја странска држава, не е толку иницирана само од материјалните придобивки на едно такво заминување, многу повеќе е тренд во Македонија. Зашто го зборувам тоа? Го зборувам од две причини. Прво, младите многу неподготвени одат на такви патувања или за таков еден авантуристички подвиг, би рекол, за старт, бидејќи Западот е суров. Кога вие одите со еден македонски менталитет и сакате да живеете во било која европска држава, прво со што ќе се соочите, или светска држава, прво со што ќе се соочите е потребата од промена на менталитетот. Втората работа, на која е уште поважна и за која секој дневно јас имам потешкоти да ја објаснам, се работните квалификации. Младата популација бара работа, но без соодветни работни квалификации. Често се случува да скоро секој дневно се случува кај нас да имаме млади кои викаат јас можам се да работам. Западот, верувајте дека тоа не го прифаќа. На Запад не можете се да работите и да сакате. Можете да работите само она за која ќе ве назначат да работите и толку. Ништо повеќе од тоа, ништо помалку од тоа. Тие два проблеми создаваат и одредена фрустрација кај еден дел од младите кои не можат да се снајдат при таквото тиснување на Запад или, уште полошо што никој не го третира, губење на дел од младоста или губење на дел од најпродуктивните години во својот живот.
Но за Извини, тие проблеми Зоран, можеме да дискутираме навистина долго. Би кажал дека трендот постои и за жал јас не гледам дека можеме многу успешно да го спречиме во наредниот период, се до моментот додека во Македонија не се создадат други поблагопријатни услови за живење, пред се од материјална страна. Повторно зборувам материјална страна, платите да се покачат, начинот на функционирањето во државата да се промени и да сите ние бидеме малку повеќе мотивирани да останеме во оваа држава. Кога сме веќе кај младите и она што тие велат, она што го напоменат и дека велат, се можам да работам, но не се наметнува ли тука потребата образовниот систем да се прилагоди на современите барања на компаниите, современите барања на специализирани вештини што мора да ги научат? Не зборувам сега за странство, зборувам и за потребите на нашата држава во Македонија за поедини сектори. Можеш ли ти со својата компанија и со твоите вештини кои што ги имаш и искуството над две деца и во оваа област да помогнеш за создавање на кадри кои што ќе може да одговорат на потребите на работодавачите? Морам да кажам нешто што е диаметрално спротивно од дефиницијата на твоето прашање, а сепак ќе го даде конкретниот одговор. За да се создадат одредени вештини, прво ние треба да дефинираме што е обществен интерес во Македонија и што оваа држава ќе развива. Ако во изминатите 20 години обществениот интерес беше поврзан со развој на текстилната индустрија, дали треба да создаваме нови кадри, да нови млади генерации ги насочуваме да се оспособуваат и се стекнуваат вештини во текстилната индустрија? Ако создаваме вештини кои се во IT секторот, треба да бидеме свесни дека не секој е роден да биде во IT секторот. Оно што најмногу би сакал да го потенцирам во ова прилика е потребата во Македонија се создаде систем на образование кој реално ќе одговори на предизвиците на 21-иот век од една страна, а од друга страна да се лоцираат сите потреби на одредени региони. Затоа што не е едно исто да вие обучувате или оспособувате кадар во, да кажам, Охридско-Струшкиот регион со кадар во Источна Македонија. Или кадар во Тетово, Полошкиот регион со кадар кој би бил, може би, во делот од Тиквешијата. Од таа причина, државата прво треба да дефинира како ќе го развива, како ќе го детерминира развој, економскиот развој во државата и каде и во кои сектори ќе има потреба од работна сила. Во суштина, времето кое доаѓа е време на дигитализација. И она што малкумина може би можат да го разберат кога се определуваат за работни позиции или професии за кои би учеле средно или би се запишале на факултет, е фактот дека нашиот регион се уште нема стратешки определби во која насока ќе се развива. Околу стратешкиот развој на државата јас имам еден голем проблем кој ќе го кажам многу едноставно. Не знам до ден денес како да им објаснам на гостите кои доаѓаат од странство од што живее нашата држава. Реално е, и сега да ме прашате од каде доаѓаат приходите во државата и што е стратешка дејност во државата, јас не знам. Не е земјоделието сигурно. Се повеќе и тие трудоинтензивни дејности како што беа или како што се текстилната индустрија, потоа некои ситни индустрии кои беа поврзани со производство на храна, изумираат. Затоа што нема веќе интерес, никој не сака да работи во текстилна фабрика за 12-13 илјади денари плата или не знам во земјоделието каде што многу работи не се дефинирани. Но сигурно ќе се сложиш со мене дека и младата популација ја нема, бидејќи емиграцијата си го стори своето, било тоа да се работи за одење, заминување за работа во странство, или пак кога станува збор за внатрешната емиграција, оние што се рурални области се веќе, така речи, иселени и популацијата се повеќе и се почесто оди во градовите. Јас тука овој дел на разговорот би рекла
би предложила да го предложиме во друга прилика, но јас би сакала да проговориме за она што вие работите како Коузон, бидејќи навистина во изминативе децении направивте пресврт во однос на програмата за работа и патувања во странство. Она што можам да го видам е дека веќе започнавте со активности за работа и патување на студентите во Америка. Дали ова значи дека со оглед на пандемијата веќе полека се отвораат границите? На каков начин вие работите и кои се активностите на Коузон денес? Комплексно е прашањето од две причини. Прво, сите програми за, ајде кажам, сезонски вработување на студентите, за жал заради пандемијата минатата година беа запрени, оваа година имаме сериозни најави и потврди од државните институции во Германија и во Америка дека програмите ќе се реализираат. Да потенцирам, тоа се програми кои на младите од Македонија им даваат можност да бидат рамноправни со останатиот дел од светот и да поминат 3 или 4 месеци работно ангажирани во Германија или во Америка. Искрено се надевам дека сепак крајот на пандемијата ќе дојде во скоро време и дека престојнава летна сезона повеќе неколку илјади млади од Македонија ќе имаат можност да се впуштат во една, ајде, нова приказна во својот живот и да осознаат како се работи, како се живее на запад и се разбира да заработат одредени средства. Што се однесува до другите програми за вработување кои како компанија ги пласираме повеќе од 23 години, морам да кажам дека тоа се програми кои не иницираат имиграција. Тоа се сезонски вработување или тоа се периодични вработување или времени вработувања, каде што една популација помеѓу 19 и 35 години има право да работи во странство во период од максимум 10 месеци во текот на годината, со тоа што после завршувањето на работните договори задолжително се враќаат во Македонија. Ќе ви дадам еден податок. На многу влади, на многу влади уште од 2005 година, македонски влади им дава предлози: дајте да вработуваме работна сила надвор од Македонија со така наречените договори за прифаќање на работна сила во натура. Бидејќи тие лица ќе работат 9-10 месеци во странство, 3 месеци ќе бидат во Македонија и целиот приход ќе го носат во Македонија. Мојата идеја беше да вработиме во 10 најразвиени европски држави во просек годишно да имаме помеѓу 15 и 20 илјади лица кои би работеле. Тие 20.000 лица, верувате дека можат да донесат околу 300 милиони евра годишно во Македонија чисти средства. За жал, тоа никој не го прифаќаше. Тоа е пракса која постоеше во бивша Југославија, кога дел од вработените преку Државните бироа за вработување од Југославија може да работат во Либија, во Ирак, во Германија. На каков начин тоа би се изведило, како би се реализирало и дали во овој момент, еве да речеме во 2021, има некакви зачетоци за да може таа програма да се реализира? За жал, оваа година нема услови да се реализира заради економската криза која настапи заради пандемијата и несигурноста како ќе се одвиваат сите процеси на вработување во периодов кој доаѓа, но како идеја може да остане и понатаму. Но, не знам колку таа идеја ќе предизвика интерес во моментов кај еден дел од популацијата во Македонија, имајќи во предвид дека моите предвидувања се дека за период од 3 до 5 години Македонија ќе се соочи со страшен проблем на немање на работна сила и ќе бидеме условени да увезуваме работна сила. Што тоа значи? Тоа значи дека најголем дел од популацијата во Македонија ќе има можност да бира помеѓу 2 и 3 работни места на дневна база. Тоа се некои мои предвидувања. Така да, овај план за времен извоз на работна сила од Македонија постои и тука мислам дека може да се вклучат добар дел од оние кои се уште не нашле солидна работа или според нив работа која би ги исполнувала, да во период од неколку години партиципираат во една таква програма, заработат и што уште поважно стекнат квалификации и на основа на тие квалификации и средствата кои би ги имале како финансиски добра понатаму да видат што би правеле во животот.
Јас би те запрашала каков е интересот, реков, бидејќи е активен огласот за работа и патување во Америка, бидејќи она што го видов како податок е, би се вклучиле студентите од Универзитетот во Скопје и во Штип. На каков начин тоа се прави, каде треба оние кои што се заинтересирани да се вклучат во оваа програма и кои се условите за тоа? Летната студентска работа во Америка постои во Македонија повеќе од 27 години. Може да учествуваат сите редовни студенти кои имаат статус на активни студенти, односно редовни значи да посетуваат настава или да следат настава редовно, а активни студенти значи да продаваат, да полагаат, да имаат полагања, да едноставно се во текст со факултетот, а не да се само запишани, и студенти кои зборуваат англиски јазик. Овие три предуслови се основни за основа за добивање на американска виза, која дава право на студентот да престои во 4 месеци во Америка, 4 работни месеци, 1 месец можност или право за туристички престој. Нашите студенти во Македонија, генерално, оваа програма ја прифаќаат како една од најдобрите студентски програми или најдобра опција за нивно работно ангажирање, бидејќи покрај искуството и стекнувањето на квалификации во одредени области, другарувањето, пријателствата со студенти од цел свет, реално студентите можат и доста да заработат. Инвестицијата за учество во програмата со се авионска карта, цената на програмата и средства кои би требало да ги има за почеток, односно за првите неколку недели од престојот во Америка, е околу 2000 евра. Но таа инвестиција од 2000 евра на студентот му се враќа трикратно. Односно, според нашите калкулации, секој студент ќе биде во можност да заработи најмалку 6 до 7 милијади долари. Тоа се основните предуслови кои оваа програма ги бара, за да некои студенти или студентите од Македонија бидат учесници во програмата. Како... Тука би изнесол еден факт кој може би дава една друга слика за реалната ситуација во Македонија. Македонија по број на студенти има најмал процент на учество на студентите во оваа програма од сите источноевропски држави. Нашиот процент се граничи со, јас би рекол, околу 1% студентите од Македонија одат на летна студентска работа во Америка. 1 до 1,5% на студентите одат во Америка. Од една Албанија се бројот на процентот на студенти врз основа на активниот број на студенти од Албанија надминува 5%. Бугарија беше така? Во помеѓу 8 и 9% и така натаму. Зошто е тоа така? Се должи на многу прилики и неприлики. Прво се должи на, можеби, финансиското оптеретување на семејствата, бидејќи за едно семејство да оддели 2000 евра за своето дете да го прати во Америка, мислам дека можеби и се многу. Но имајте во преди дека тие 2000 евра или трошокот кој се прави за програмата во основа се враќа. Така, она што родителите не го сметаат е дека приближно иста сума студентот ќе потроши ако живее во Македонија во период од 5 месеци. Вториот проблем е, пак, може би не е точна дефиниција, но некоја апатија во која живее обштеството, едноставно прифаќа и не прифаќа предизвици. Па што ако не успеам, па што ако не ги вратам средствата и така натаму. И последниот фактор кој за мене е најспорен, е демотивираноста на младата популација. Сепак, одењето на друг континент, иако може да представува предизвик, е доста захтевен предизвик, значи треба да работат, а според мој наоѓање, добар дел од младата популација, односно студентската популација, не се гледа себе си во една трудоинтензивна активност, бидејќи во Америка би работеле во услужна дејност, би работеле во угостителство, би работеле во туризам, каде што има навистина доста трчање, има доста напор за да се остварат работните задачи. А дел од младата популација, ценам дека многу повеќе сака да има пари, но да не работи. Бидејќи ти имаш најмногу контакти со младите, со студентите најчесто и оние кои што бараат работа во странство,
каде е насочен интересот на младите за да можат да заработат, зборувам за младите од Македонија, но и потоа ќе те прашам за младите од другите источноевропски земји, бидејќи знам дека имаш контакти и дека имаш своји представништва на фирмата и во други земји, не само во Македонија. Кој е интересот на младите од Македонија? Да одат во странство, да заработат, во кои сектори е насочен тој интерес? Да кажам дека ова прашање предизвикува малку смеа кај мене, во смисла на тоа, секогаш кога некој ќе ме праша што младите бараат, би се појавуваат многу ситуации, ајде кажам пред очите, каде што на искуството, го гледате, го гледам на искуството на младата популација. Баш и пред овој разговор со вас имав јавување на младо момче на 24 години. Вика, ја сакам да ме пратиш некаде кај што ќе заработам најмногу. Што си работел до сега? Па сум работел, вика, и ништо не сум работел. Она што го кажав на почетокот, сите сакаат да заработат, а не знаат што сакаат да работат. Или не знаат што можат да работат. И не знаат колку не знаат. Тоа е проблемот. Иначе сите бараат што е најплатено. Ако зборуваме што е најплатено, верувајте дека за почеток ништо не е толку многу платено ако вие немате квалификации. Да, ако сте изградена личност со одредени квалификации кои ние можеме да ги пласираме према одреден работодавец во странство, во тој случај да, приходите може да бидат солидни. Иначе, најголем дел од нашите поседувања при вработување се однесуваат на дејности кои се барани. Дали се тоа шофери, ако зборуваме за вработување во Европа. Шофери на камиони, градежни работници, доставувачи на пакети, пакување, работа по аеродроми, тоа се најбараните професии. Да не ги спомнувам професиите како што се IT, медицинскиот сектор, каде што последувањето навистина е далеку намалено, бидејќи сите оние кои имаат квалификација од IT секторот, веќе се работно ангажирани во Македонија како фриленсери или работа за некои компанији се добро платени. Одливот на медицински кадар од Македонија е интензивен. Најчесто мигрираат овие кадри во Германија, каде што предуслов за нивно вработување е солидно познавање на германскиот јазик. Тоа е ниво B2. И работа многу лесно се најдува и работна дозвола многу лесно се добива. Така да тоа е некоја група на професии. Оно што би кажал или би потенцирал е дека кога еден дел од македонската популација бара излез од државата, најчесто излезот го бара преку роднински или пријателски врски. Такви заминувања имаше многу интензивно пред неколку години на Малта, каде што сите беа ангажирани околу туризмот, бидејќи Малта како држава нуди исклучиво туризам, не нуди други дејности, имаше некоја мала група на 60 и на 70 возачи на автобуси и сето останато беше работа во кујња, работа во ресторан, бар, хотел, некој работе обезбедување и слично. Што се однесува до заминувањата кои се во останатите европски држави, пред се Германија, зборувам за Германија, делумно Австрија, делумно Италија се поврзани со конкретни специјалности. Италија вработува дели лица во земјоделие, на што се несува до Германија исклучиво споменатите дејности. Возачи на камиони, возачи на камиончина за достава на пакети, работа во одредени фабрики, каде што може да се најде одредена работа и се разбира други занаетчески дејности. Во однос на плаќањето, во однос на она колку се вреднуваат нашите кога одат во странство, но не само нашите од Македонија, младите од Македонија, туку и останатите, јас би те запрашала во тој контекст, надвор од IT индустријата и медицинскиот сектор, кои професии се најплатени или кои занимања или што најмногу се бара? Да речеме во Америка, што најмногу се бара, што најмногу се бара во Германија, но надвор од овие кои што ги спомнав како занимања, како професии. Морам да направам малку градуација на можностите за вработување. Едно е да вработите студент на програма која е дефинирана страна на германската влада или американската влада, а друго е да барате работа за вработување на обшта работна сила.
Обшта работна сила во Америка ние не можеме да испратиме, затоа што такви програми не постојат. Постојат некои ситни програми кои се поврзани со карактер на, на виза за сезонски вработувања, неквалификуван кадар, додека квалификуван кадар во Америка не постои програма за вработување. За Германија, нашето посредување се одвива директно со Бирото за вработување на Република Германија, бидејќи сме представници на... Тоа е Bundesagentur für Arbeit, се вика централата на Министерството за труд и социјална политика. И за потребите на тоа министерство ние одговараме на барања на конкретни работодавци. Да бидам искрен, најмногу се бараја шофери на камиони со интернационална дозвола за работа. Потоа градежни работници и некои ситни други профили на работници кои се повеќе индивидуални. Примерно имаше работа во фабрика за шиење, некоја минимална понуда, потоа дрводелци и слично. Морам да кажам дека на територија на Германија вие можда најдете било каква работа, но за да биде регулиран статусот со македонски пасош, мора да се оди преку германска амбасада да се добија работна виза, врз основа на која потоа лицето може да престои и работи во Германија. Тука имаше некои олеснувања пред кризата за побрзо добивање на работни визи, врз основа на работни договори кои се подпишани со работодавец од Германија, но се запре со кризата. Каква ќе биде ситуацијата со тие вработувања, ние за жал во моментов не знаеме, не знаат ни во Германија, бидејќи се зависи како економијата ќе изреагира. Што се однесува до студентските работи, секаде каде што вработуваме студенти, вработуваме исклучиво во секторот туризам. Туризам или угостителство. Може ли да се каже дека практично